се издава. Ова се почесто го гледаме во излозите на празните дуќани наместо лого на некој познат бренд или реклама со името на некоја фирма. Дури, ако некој се сети да регистрира фирма под името се издава, сечини ќе добие бесплатна реклама на секој чекор. Што се случува со се поголемиот број на празни дуќани? Тоа е само наш погрешен впечаток или навистина деловниот простор во градов стои празен? Свесни сме сите дека се поголем, поголем број на деловни објекти се издаваат или се продаваат, затоа што затворен излог е затворен излог, како показатели. А од друга страна, тачно е дека новите компании, помладите, барат нови објекти во ново градба, во чаршија, сите знаеме дека се 100-200 години стари дуќаните и дека таму секој старт е почеток со припрема на објектот. Значи, посебно ако не е во собственост, значи е прескапа. Со станови, со дуќанчина на полоши локации е многу поевтино решението и побрзо и со инфраструктура, и со паркинг, и сега чаршијата веќе е и по тој основ. Нема доволно фирми кои би го изнајмиле или купиле. Кириите се превисоки, бизнис климата е лоша. Што е причината што го остава деловниот простор празен? Веројатно сме во еден циклус кога што економската ситуација на граѓаните е во надолна линија, период кога нема експанзија на отварање на нови трговски ова објекти и друштва и веројатно обстануваат само оние занаетчи, оние најупорните и оние кои што имаат можност, односно финансиски да искрепат периоди и заради тоа се затвараат периферно сите послаби бизниси, сите помлади, да речам, фирми кои што не можат да го искрепат и чаршијата станува неатрактивна и со тоа и еве понуди за продажба, понуди за издавање. Ако старата битолска чаршија е срцето на Битола, тогаш Битола има срцеви проблеми. Најголемиот дел од чаршијата, погодувате, се издава. Зошто она што во целиот свет е центар на културниот и забавниот живот, кај нас едва и функционира од 8 до 15 часот и тоа само во пазарен ден? Ноќен живот може да се заживе затоа што во сите големи градови сегде чаршијата е место за излегување на вечер, за ресторани, за клубчина, да не, макар и ноќни клубови доколку има простор. И таму ако се е ова, ќе биде полесно и за одржавање, ред и мир, и за безбедност, и во смисол за хигиена, и не знам, паркинг, и така натаму. Кај нас се раштркавме, широк сегак му дадовме преголема ова слобода, за и после 10-12 на вечер да биде живото се уште таму. Тера направи своје мини истражување, или ако сакате просто броење. И избројавме дека 93 од околу 200 дуќани во старата чаршија носат знак се издава, а околу 50% од новоизградените деловни објекти во Нова Битола се уште празни.